Телеграм ја затвори групата јавна соба откако македонските власти денеска се заканија дека ќе ја блокираат платформата. Сега на групата пишува дека не може да биде прикажана, бидејќи се користела за ширење порнографски содржини. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски преку Фейсбук се заблагодари на Телеграм за ваквиот чекор, но порача дека оние кои го прекршиле законот ќе бидат казнети, затоа што полицијата ги документира сите случаи. Од МВР апелираат за внимателност, бидејќи на Телеграм има и друга слична група, а полицијата ќе постапува и за нејзините корисници. Во меѓувреме расте бројот на приведени лица, кои биле директни учесници во јавна соба, а се бара и креаторот на групата. До сега имаме приведено 4 лица, 2 во Битола, едно Велес и едно Штип, а продолжуваме и понатаму со преземање на соодветни мерки и активности, односно ќе има и нови приведувања на други лица. Овој скандал стана повторно актуелен деновива откако млада жена јавно проговори за злоупотребата на нејзини фотографии и мобилниот телефон во јавна соба, но и вознемирувањето и малтретирањето што го доживува по објавата. Лани, без епилог, остана случајот во кој илјадници корисници на Телеграм во ваква група споделуваа експлицитни содржини и лични податоци на девојки од Македонија, но и малолетнички. Обвинителството го следи новиот случај, а минатогодишниот е се уште во предистрага. Се преземаа действија во рамките на предистражната постапка, односно се врши детална форензичка анализа на извадените податоци од запленетите мобилни телефони, со цел да се обезбедат докази за евентуално сторено кривично дело. Што се однесува до новата група со слична содржина, јавното обвинителство ги следи информациите и ќе постапи доколку бидат утврдени елементи на кривично дело. Телеграм реагираше само неколку часа подоцна откако премиерот Заев денеска на социјалните мрежи објави дека испратиле барање до нив да ја затворат групата јавна соба и предупреди дека во спротивно не е исклучена можноста за блокирање на платформата. Доколку апликацијата Телеграм не го затвори каналот јавна соба каде се споделува порнографска и приватна содржина од наши граѓани, како и детска порнографија, ќе ја разгледаме и опцијата за блокирање или рестрикција на користењето на оваа апликација, се додека не почнат да соработуваат со нас, со единствена цел да се затвори проблематичната група и да ни помогнат во откривање на идентитетот на оние кои споделуваат слики и прават кривично дело. Нам како владани на крај паметни ни паѓа да цензурираме комуникација, но ова е нешто друго и мораме да си ги заштитиме своите граѓани. Имам порака за охрабрување и за жртвите на ова насилство. Ке ги преземеме сите необходни чекори да ве заштитиме и да ги казниме сторителите на овие грозни дела. Утро во се огласи и председателот Пендаровски, кој рече дека правото на приватност е загарантирано со Устав, а во случајот јавна соба, со понижување, сексизам и насилство, фрапантно се крши приватноста на илјадници жени и девојчиња. Вели Пендаровски, додава дека секое насилство во жените и девојчињата е казниво со закон и бара одговорност во најкус можен рок. Реагираше и Хелсиншкиот комитет од каде велат дека за решавање на случајот јавна соба, но и други појави од ваков вид. Од клучно значење е инкриминирање на сексуалното вознемирување преку интернет, кое сега се третира единствено како злоупотреба на лични податоци.